Ајде да го купиме најновиот број на Лице в лице. Одиме на сајтот лицевлице.мк и од менито најгоре во делот Продавница кликнуваме на Лице в лице продавачи. Тука не пречекува насмеаниот Кико и од неговата продавница го избираме најновиот број. Можеме да купиме и постари броеви или неколку изданија одеднаш. Го додаваме во кошничка и продолжуваме кон плаќањето со клик на Плати. Опционално, ако сакаме да донираме одредена сума, избираме некоја од понудените суми и со клик на Донирај за Лице в лице, таа се додава во кошничката за наплата. Малку подолу ги внесуваме нашите лични податоци. Полињата обележени со ѕвезда се задолжителни. Десно од личните податоци имаме преглед на кошничката, но пред да продолжиме со наплатата, потребно е да ги прочитаме и прифатиме условите за користење. Со клик на Испрати и плати нарачка се пренасочивме на делот за наплата и внес на податоците од картичката. Откако ќе заврши успешно трансакцијата, деталите за нашата нарачка ќе бидат достапни заедно со дигиталното издание во PDF формат. Со клик на Лице в лице веб фајл, списанието се симнува на компјутерот. Истовремено деталите од нарачката и линкот за преземање ќе ги добиеме на електронската пошта. Вака списанието ни станува достапно за читање било каде и во било кое време.